Добредојдовте во Е-училница. Овој видеочас е наменет за учениците од второ одделение по предметот математика. Содржината која ќе ја обработуваме на овој час е поим за множењето и знакот по. Целите се да го разбирате множењето како собирање на исти собироци и да го користите знакот по, и да го разбирате множењето како опишување на низа од броеви. Па да почнеме. Знакот за множење е точка или пак буквата Х, се чита како по. На овој слајд имаме претставено две групи. Секоја група има две мајмунчиња. Наша задача е да пресметаме колку мајмунчиња има, колку вкупно мајмунчиња има на овој слајд. Како ќе го направиме тоа? Се разбира, со собирање. Ние знаеме да собираме. Имаме две мајмунчиња и уште две мајмунчиња. Тоа се четири. Вкупно четири. Но истото тоа можеме да го искажеме и на друг начин. Може да кажеме дека имаме една, две групи, во секоја група по две мајмунчиња. Значи, две групи по две мајмунчиња. Повторно, вкупно се четири. Или скратено, со новата математичка операција што ја изучуваме денес, тоа би се запишало 2 по 2 е 4. Ова е математичката операција множење. Во математичката операција множење, броевите се именуваат вака. Првиот е множител, вториот број е множител, а тоа што го добиваме од множењето се вика производ. Уште еден пример. Имаме три групи од по еден, два, три, четири, пет капки. Со собирање тоа би го претставиле како 5 плус 5 плус 5, и тоа е еднакво 15. 5 и 5 се 10 и уште 5, 15. Но може да го искажеме и на поинаков начин, односно да кажеме дека имаме еден, два, три групи, во секоја група по пет капки, и тоа е 15. Или скратено со знакот по, тоа би било 3 по 5, 15. Треба да забележиме, да воочиме дека сите овие групи имаат ист број елементи. Уште еднаш, само сега имаме многу повеќе групи. Имаме една, две, три, четири, пет, шест, седум групи. Во секоја група има ист број елементи, по две. Со собирање, за да пресметаме колку се вкупно, со собирање тоа би го претставиле како 2 плус 2 плус 2 плус 2 плус 2 плус 2 плус 2, значи седум пати 2, и тоа е, како ќе пресметаме? Со додавање по 2, односно со бројната низа на бројот 2. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Значи, имаме вкупно 14 цвета. Тоа можевме да го направиме и со броење по 2 на самите елементи во множествата, односно во групите. Како ова да го претставиме скратено? Значи, имаме седум групи по два цвета, тоа се 14 цвета. Или пак со знакот по, 7 по 2, тоа е 14. Уште еднаш да напоменеме дека сите групи имаат ист број елементи. Зошто е тоа важно? Затоа што множењето е скратено собирање на еднакви собироци. Како да научиме да множиме? Множење со помош на бројни низи. Се навраќаме на задачата каде што имавме групи од по два цвета. Значи, имаме два и добројуваме по два. Уште два, четири, уште два, шест, уште два, осум, 10, 12, 14. Што правевме сега? Броевме по два, односно ја кажувавме бројната низа по два и го добивме збирот 14. Значи, ако ја знаеме низата со броење по два, а ја знаеме, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, ние всушност ја знаеме и таблицата множење со бројот 2. Затоа што една група со два елементи се два елементи. Две групи по два елементи се четири. Три групи по два елементи се шест, четири по два се осум, пет по два се 10, шест по два 12, седум по два 14, осум по два 16, девет по два 18, 10 по два 20. Значи, ако ја знаеме бројната низа за броење по два, ние всушност ја знаеме таблицата со бројот два. Но ние знаеме да броиме и по пет. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Тоа значи дека ние всушност ја знаеме и таблицата множење со пет. 5 по 5, 25, 6 по 5, 30, 7 по 5, 35, 8 по 5, 40, 9 по 5, 45 и 10 по 5, 50. Исто така, ние ја имаме научена и низата броење по 10. Значи, ја знаеме и таблицата со 10. Ете така. Значи, всушност, ако ги знаеме низите броеви, да броиме по 2, по 5, по 10, тогаш ние ги знаеме и таблиците множење со 2, 5 и 10. Но знаеме дека има таблици множење и со другите броеви. Има таблица множење со 4, со 7, со 6, со 9 и така натаму. Како да ги откриеме нив? Ќе ви претставам два начина за откривање на таблиците множење со било кој број. Првата е табелата со точки. Како што забележувате, овдека имаме една табела која што е исполнета само со точки. Хоризонтално имаме 10 точки и вертикално имаме 10 точки. Вкупно во оваа табела имаме 100 точки. Уште оваа табела би можеле да ја наречеме табела стотка со точки. Како таа ќе ни помогне да ја откриваме таблицата множење? Еве да започнеме да ја решиме првата задача, 3 по 2. Ќе се послужиме со редови и колони. Значи, ред е тоа што е претставено во хоризонтална насока, а колона е претставено тоа што е во вертикална насока. Да речеме, имаме три реда. Еден, два, три. Обележуваме до третиот ред. И потоа имаме две колони. Еден, два, обележуваме. Еве го бројот што ние го бараме. Значи, имаме три реда, по две колони. Три по два. Пребројуваме. Еден, два, три, четири, пет, шест. Уште можеме да броиме и по два, за да биде побрзо. Два, четири, шест. Значи, производот е шест. Уште еден пример. Седум по пет. Како беше? Го бараме бројот седум, односно седмиот ред во табелата. Ставаме линија, потоа ја бараме петтата колона и исто така ставаме линија. Ова е бројот што го бараме. Треба да преброиме колку точки имаме внатре, но ние знаеме да броиме по пет и тоа ќе го направиме побрзо. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Значи, седум по пет е еднакво 35. Оној што не знае да брои по пет, може да си ги изброи точките една по една и да го добие повторно точниот резултат. И уште еден пример, за да го утврдиме нашето знаење, значи, шест реда по 10 колони. Ја бараме шестката, обележуваме. Бројот 10 од колоните обележуваме. Ете го нашиот производ. Броиме по 10, затоа што во еден ред има 10. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Производот е 60. Исто така можеме да броиме и по еден, ако не знаеме да броиме по 10, повторно ќе го добиеме истиот производ. А сега ќе ви ја претставам табелата стотка, но тоа е табела стотка за множење. Таа табела стотка се разликува од табелата стотка што ние ја знаеме. Во табелата стотка што веќе ја знаеме, броевите растат по еден, почнувајќи од бројот еден до бројот 100. Но табелата стотка за множење е малку поинаква. Во што се разликува? Се разликува во тоа што, ако почнеме да ја гледаме низата која почнува со бројот еден и одиме хоризонтално, таа расте за еден. И вертикално исто расте за еден. Еден плус еден, два, плус еден, три, плус еден, четири и така натаму. Разликата е во останатите колони и редови. Колоната што почнува со бројот два расте за два. Два, четири, шест, осум, 10 и така натаму. И редот кој што почнува со бројот два расте за два. Два, четири, шест, осум, 10 и така натаму. Низата за бројот четири почнува од бројот четири и расте за четири, и редот исто така расте за четири. Од бројот осум расте за осум и колоната и редот, од бројот 10 ако почнеме, расте за 10 и колоната и редот исто така расте за 10. Како ќе пресметуваме со помош на оваа табела? Да ја решиме првата задача. Шест по седум. Го наоѓаме шестиот ред и го обележуваме. Ја наоѓаме седмата колона и ја обележуваме. Местото каде што овие две линии се вкрстува, тоа е производот на овие два броја. Тоа е бројот 42. Значи, шест по седум е 42. Ако ги броиме овие броеви како да се точки, ќе го добиеме бројот 42. Еве да докажеме. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42. Што ни олеснува оваа табела стотка? Ни го олеснува тоа дека не мора да ги броиме елементите, туку бројот, производот веднаш ни се покажува. Да решиме уште една задача. 4 по 8. Значи, четири реда, го бараме бројот 4, ставаме линија, го обележуваме, потоа колоната 8, исто обележуваме, местото каде што се вкрстуваат овие две линии ни го даваат производот. 4 по 8 е 32. Значи, имаме четири реда по осум колони. 4 по 8 е 32. И уште еден пример. 9 по 6. Го наоѓаме редот 9, ја наоѓаме колоната 6. Тие линии се вкрстуваат кај бројот 54, што значи 9 по 6 е 54. Што ќе се случи ако згрешиме што е ред, што е колона? Тоа не е важно. Затоа што множителите, ако си ги сменат местата, производот нема да се промени. Еве да провериме. Наместо редот 9 да го земеме редот 6. И наместо колоната 9, наместо колоната 6, се извинувам, да ја земеме колоната 9. Повторно дојдовме до бројот 54. Табелата стотка за множење е волшебна табела. Се надевам дека ви помогнав да го совладате множењето, односно да го сватите поимот множење и да умеете да решавате задачи со множење со помош на овие табели и низите. До видување.